Добро вечер, почитувани гледачи, стартува новото издание на емисијата Живе и здраво, која на К1 телевизија. Имате можност да ја гледате секој вторник со своето премиерно издание, се разбира во 19 часот. Јас се надевам дека и вечерва ќе го задржиме вашето внимание, а она што вечерва, темата за која што ќе разговараме е, впрочем, патент по рамен овале. Ова е темата, а за истата јас вечерва разговарам со нашата гостинка доктор Планинка Зафировска од специјалната болница Филип II. Докторке, добро вечер и добре дојдовте во К1 телевизија. Добро вечер до вас, Валентина. Добро вечер до гледачите на К1 телевизија. Ви благодарам за пеканата да бидам ваш гостин вечерва. Се надевам дека ќе се чувствувате пријатно вечерва додека тече се разбира емисијата. Рековме дека ќе говориме за патент по рамен овале. Што представува всушност тој збор? Така, малку името е тешко за изговор да кажам. Ние си го викаме ПФО, што е кратенка за патент по рамен овале. Тоа е една состојба на срцето. Не можам да кажам срцева мана, бидејќи не се смета за срцева мана. Меѓутоа, тоа е една вродена срцева состојба, која што може да биде извор за патолошки состојби, т.е. компликации, меѓу кои мозочен удар, криптоген мозочен удар, транзиторна исхемична атака, мигрена со аура и некои други состојби со невролошка симптоматологија, како синкопата, која што може да биде резултат на деоксија на организмот. ПФО си го викаме скратено, всушност тоа е еден канал, т.е. комуникација помеѓу десната страна на срцето и левата страна на срцето, кој што сите ние го имаме отворен додека сме во утробата на мајката, т.е. додека сме нели, во оној феталниот развој и помага да има комуникација помеѓу десното и левото срце, т.е. бидејќи додека сме во утробата на мајката, билите дробови не работат, значи крвта директно циркулира од десната страна кон левата и го исхранува организмот. Кога ќе се родиме со првото земање на воздух, овој канал се затвара и останува затворен. Меѓутоа, во одреден процент, отприлика околу 20 до 20% од популацијата, каналчето останува отворено. Тоа е тоа ПФО, патент по рамен овале. Така. Знае ли тоа да предизвика во текот на натамошниот живот низа проблеми или мора ли да се интервенира уште од самиот старт од како ќе се диагностицира или нема некаков поголем проблем, да речеме, од за самото бебе кога и тогаш е родено, додека е се уште мало? Така, самата состојба се смета за бенигна состојба. Доскоро беше сметана за бенигна состојба, тоа е варијација која што се провлекува како одреден процент на луѓе. Меѓутоа, во последните неколку години, 10 години, 15 години, излегуваат студии, кардиолошки студии, невролошки студии, кои што велат дека сепак може би не е толку бенигна состојба, т.е. дека може да предизвика патолошки состојби, меѓу кои ги спомнав, мозочниот удар, мигрената, транзиторната атака. Кој е патофизиолошкиот механизам на сето тоа? Значи, спомнав, крвта нормално циркулира, значи, она крв богата со јаглерод диоксид од вените, од сите органи од организмот, од вените, од долните екстремитети, која што, меѓу другото, е и богата со мали тромби, т.е. нечистоти, нормално влегува во десната страна на срцето, десната предкомора, потоа десната комора, од каде излегува и влегува во белите дробови. Белите дробови, по правило, имаат малечки капилари, значи малечки тесни крвни садови, каде по нормален пат оваа крв, нечиста, условно нечиста крв, се филтрира, значи се чисти од овие
тромби. Од таму се провлекува во левата страна на срцето, левата предкомора, левата комора, нели меѓу другото во белите дробови се збогатува со кислород и после тоа како таква чиста, прочистена крв циркулира до мозокот, до сите витални органи во организмот. Нормално ова десна и лева страна, т.е. нечиста, условно нечиста крв и чиста крв, не се меша. Меѓутоа, овој канал кој што постои кај некој кога останува отворен, дозволува да во одредени состојби, обично тоа е состојба на кога ќе се покачи притисокот во белите дробови, ние велиме при Валсалва, при клекнување, при кашлање, при дигање тешко, при напор, крвта, одреден процент на дел на крвта, од десната страна, влегува во левата страна, и таа е богата со тромби, со нечистоти, и директно како таква оди во мозокот. Во мозокот може да направи помали или поголеми схемични промени, кои што може да резултираат со еден голем, да кажам, мозочен удар, или помали мозочни удари, кои што некој пат може да бидат и тотално асимптоматски, него да ги на посетува снимање на компјутерска томографија или магнитна резонанца ги видиме овие промени. Може да се манифестираат како транзиторна атака, значи одеднаш човекот чувствува трнење на едната рака, кучење, проблем со говорењето, париза на едната страна на лицето, кои што траат неколку минути, сати, може да траат, после тоа се враќа све нормално. Или може, според најнови студии, да биде и извор за тие мигранозни главоболки, кои што до ден денес, за жал, не се точно разјаснети зашто и како настануваат, така да во последно време се поврзува ова состојба и со тие мигрени, поточно мигрената со аура што се јавува. Така. Тоа се случува во моментот кога преминува крвта од едната во другата комора, за тоа зборуваме. Точно, така? Да, кога ќе премине нечистата крв, завршува во мозокот како таква и прави тоа се тромчиња мали, нели угрушци, коагулуми во крвта, кои што можат да запишат одредени капилари, мали крвни садови во мозокот, па и поголеми, ако е поголем тромб, ако е поголем ПФО, може поголем и дори катастрофален мозочен удар да направи, најчесто кај млади особи. Така. А се чувствува ли некаква болка тогаш или само тие симптоми кои што ги симптомите набидат? Се, најчесто нема симптоми, значи ПФО-то, асимптоматски, прва симптоматологија и манифестација може да биде мозочен удар. Транзиторната атака ја спомнав, како трпнење, кочење на рака, на лице и така натаму проблем со говор. И мигрената како таква, која што, ја знаеме, мигрената, она мигранозна главоболка, која што најчесто почнува со аура, т.е. чувствуваме дека ќе започне таа мигрена. Дали од трепки пред очите, дали некои нагони за повраќање, гадење, значи чувствуваме дека ќе дојде. Мигрената или конкретно главоболката е многу честа појава. Ми се чини дека и нема човек кој што не почувствува главоболка барем еднаш во животот. Дали човек кој што има мигрена мора да значи дека има ваков проблем или не? Апсолутно не. Значи се поврзува, меѓутоа не мора да значи. Прво, мигрена и главоболка, значи не е секогаш исто. Зборуваме за мигренозна главоболка, нели главоболките можат сега повеќе невролошка работа, меѓутоа нели може да биде тензионни главоболки и главоболка од покачен притисок и така натаму. Ова е баш она мигренозна главоболка за која што не можеме да најдеме некоја поконкретна причина и баш почнува најчесто почнува со аура. Невролошки се диагностицира и последно време кај нас во Филип II, значи невролозите кои што ги третираат нивните пациенти знаат кај одреден кој што имаат силни главоболки, кои што имаат многу низок квалитет на живот, каде терапија не помага, знаат да ги пратат кај мене, кај колегите на доиспитување за да видиме дали имаат патент форамен овале. Не секоја мигрена има патент форамен овале, меѓутоа некои од нив имаат. После тоа практикуваме да направиме снимање на главата, магнетна резонанца на мозокот и доколку таму се видат промени, а често пациентите, особите, да кажам, со мигрена кои што имаат ПФО, имаат промени на мозокот, кои што
биле и асимптоматски, тоа се малечки мозочни удари кои што на магнет ги гледаме, они може би не ги почувствувале или може би нешто ситно, па не ги занемарила. Меѓутоа, ќе ги видиме на магнет и во тој случај најчесто пристапуваме код интервенција, тоест третирање на тој патент форамен овар. Така. А ги споменавте тие ситни мали мозочни удари кои што може би не ги почувствувале пациентите. Дали тие можат да остават некакви трајни последици кај пациентот? Па тие се најчесто ако поминале незабележано, нема некои големи компликации понатаму. Тие се ситни, на магнет се гледат како точкасти васкуларни и схемични промени, некој пат можат и погрешно да се диагностицира, да се заменат со други невролошки појави, мултипла склероза и така натаму. Меѓутоа, доколку не направиле некоја поголема симптоматологија, најчесто понатаму не оставаат последици, се додека го истретираме ПФО-то. Значи, идејата наша на третман на патен форамен овале, значи, интервентен третман, тоа веројатно будуцна би кажала за третманот, идејата е да превенираме поголем мозочен удар кој што може да направи поголеми компликации. Так. Тоа беа можните компликации, а кои се последиците од ПФО? Значи, истото е, да. Так. Може да се јави, тука уште не спомнав и како симптоматологија вие спомнавте. Значи, не е често, на вистина ствари редко е, меѓутоа сме имали и такви пациенти, да имаат проблем со синкопа, ние велиме. Синкопата е нагол губиток на свест, без објаснување некој, најчесто при валсалва маневар, тоа што ви кажав, при покачување на притисокот, значи при клекнување, при физички напор и така натаму, да загубат свест. И тоа често им се случува. За тоа причина може да биде исто ПФО-то, во тој случај настанува пад на сатурацијата, ние велиме дезоксигенација, и исто тоа може да биде исто симптом на некој на ПФО, и во тој случај исто така пристапуваме кон третман на истото. Така. Како се открива постоењето на ПФО? Како се диагностицира? Да. Добро, кај нас во Филип II, најчесто невролозите ги праќаат пациентите. Најчесто се тоа помлади пациенти кои што имаат невролошка симптоматологија, мозочен удар прележан, еден, два мозочни удари, транзиторни атаки или мигрените кои што ги спомнав. Најчесто невролозите, доколку бара нивната симптоматологија, најчесто самите прават компјутерско снимање или магнетна резонанца веќе, па доколку има промени го праќаат кај нас, или директно го праќаат на испитување. Тоа е транскраниален доплер се прави. Так. Тоа е едно значи, не... Тоа, ако може да, да објасните еве за гледачите. Да. Тоа е едно неинвазивно испитување, на ехо се прави, ехокардиографски апарат. Потребно е да се стави канила во раката, т.е. да се боцне вена, да се постави канила. И физиолошки раствор земаме, го користиме како контраст физиолошкиот раствор, го мучкаме при тоа, создаваме вештачки бабос меурчиња. И јас го снимам срцето и снимам артерија во главата, внатрешна артерија во главата. На пациентот му кажувам во моментот кога го вбризгувам контрастот да земе длабоко воздух, го затне носот и силно да напне, значи да направи валсалва маневар. При тоа го даваме контрастот. Го задржувам малку и му кажувам да го пушти. При тоа регистрирам ехокардиографски на срцето дали ќе се појави премен на тие меурчиња од десната кон левата страна и исто така, дали тие меорчиња ќе се појават во главата. Доколку ги регистрирам јас на доплерот во главата, значи дека постои ПФО. Тоа е прва метода, како најлесна, неинвазивна метода, не е болна и така натаму. Доколку постои ПФО и има симптоматологија и индикации, понатаму правиме трансезофагијално ехо. Тоа е исто така ехокардиографско испитување, кое што е малку поинвазивно и знае да биде и малку непријатно за пациентите. Во принцип, тоа е ехокардиографска сонда која што се внесува преку устата, нешто како гастроскопија,
малко е помала сондата. Значи не е толку непријатно, меѓутоа пак нели се внесува преку уста. Пациентот треба да биде гладен при тоа и од внатре го визуализираме каналчето. Тука најчесто го мериме и гледаме колкав доколку веќе ќе правиме интервенција, гледаме точно колкав е каналот, го мериме, колку е отворен и нели според тоа бираме тип на девајс или уред кој што ќе го искористиме за понатаму за интервентното затварање на ПФ. Така. Како реагираат пациентите од ваше лично искуство? Дали се исплашени, дали очекуваат нешто страшно? Како реагираат на овие испитувања? Па добро, на транскраниалниот доплер сите добро реагираат, немаат проблем, сем некои обично големи цврсти мажи кои што се плашат од боцкање, меѓутоа принцип е 5 минути, кратка метода, лесна за изведување, нема проблем. Сега трансезофагиалното ехо знае да биде малку така по. Има некои кои што се гадливи, нели самиот внес на сондата преку грло им предизвикува нагон за повраќање, па малку им е непријатно, меѓутоа во принцип имаме успех, кратко трае испитувањето и тоа се завршува. Така. Ете сега откако ќе се диагностицира каков е третманот, кој е третманот за ПФО? Така. Значи прво кога ќе го диагностицирам, кога јас ќе забележам дека има ПФО, препорачувам аспирин, значи антиагрегациона терапија. Аспирин 100 обично препорачуваме за разредување на крвта, тоест разредување на тие мини малечки тромбички кои што би можеле евентуално да преминат кон левата страна и направат проблем. Е сега, доколку има индикација и пациентот е согласен, може да се направи интервенција, интервентно затварање на ПФО. Тоа е една полуинвазивна, да кажам, терапевтска метода која што се работи кај нас во Филип II веќе па можеби 7-8 години некада. Што представува тоа? Не е операција, него интервенција. Пациентот е буден, свесен, комуницира со докторите цело време. Во стерилна сала се работи сето тоа, тоа е ангиографска, коронарографска сала. Всушност што се прави? Се боцка вена на ногата, десната феморална вена најчесто, се боцка и оттаму се доаѓа со катетер до срцето. Се визуализира отворчето и при тоа се поминува со жица, значи со канал треба да се помини отворчето и при тоа се става после тоа девајс или уред еден, кој што ние народно си го кажуваме чадорче, кој што од двете страни ќе го притисне каналот помеѓу предкоморите и ќе го затвори. Отприлика половина час, 45 минути трае едната интервенција, до час може да трае. Штом се затвара тоа, се вади жицата, се вади катетерот. Не е болно сето тоа, значи локален анестетик се става заради боцкањето. Пациентите обично остануваат во болница една вечер, преспиваат, утре дента си одат дома и сето тоа е заради вената што е боцкана на ногата за случајно да не има некакво крварење. Така. Да. Сето тоа се прави во специјалната болница Филип II. Веројатно сите се тие успешни интервенции, но дали има случаи кога може да се јави некаква компликација? Од некој друг Точно. Вид, да речеме, не конкретно може би од самата интервенција. Па вака, не постои интервенција на светов која што нема некаков ризик. Ризиците, фала Богу за овој тип на интервенција се многу ниски. И од нашето искуство, а ние веќе имаме па можеби преку 80-100 пациенти кои што имаме направена оваа интервенција, него и во светот се смета за многу нискоризична интервенција, меѓутоа апсолутно секој пат се можни помали или поголеми компликации. Меѓу помалите компликации нешто што и ние сме имале е хематомче. Значи мало модриче е фактички тоа на местото каде што се боцка вената. Понатаму може да се јават поголеми компликации, некој вид на аритмија, повреда на крвен сад, на срце и така натаму, нешто што
Фала Бог, не сме имале кај нас и е многу, многу, многу редко. Рековте околу 80 на пациенти кои што во Филип II се третирани. Што мислите, каква е состојбата во конкретно Македонија и од вашите пациенти кои што ги имате, на која возраст се они? Па најчесто ова се помлади пациенти, затоа што пак ќе кажам, ова е значи една состојба која што може да биде извор за патолошки тромбоеболизам и мозочен удар како компликација. Меѓутоа, треба да се исклучат други можни причинители на овој мозочен удар. Значи, најчесто се прави една ризик стратификација, т.е. проценка, ризик проценка на пациентите, ако е тоа повозрасен пациент, пациент со шеќер, диабет, хипертоничар, со маснути во крвта и така натаму, шансите да мозочниот удар кој што му се случил е од ПФО, да е од ПФО, се многу ниски. Обично овие пациенти прават тромбоза на крвен сад, имаат атеросклероза развиена, имаат каротидна болест и мозочниот удар е од таа природа. Меѓутоа, ако се јави мозочен удар кај помлад пациент, пациент кој што нема ризик фактори, тогаш големи се шансите да мозочниот удар е од ПФО. Така да најчесто се помлади пациенти, иако имаме и повозрасни, каде што бил тоа голем ПФО, имале посериозни компликации, сме ги затварали. И има млади, значи од некаде 18-19 годишна возраст, 30 годишна. Најчесто се така, млади луѓе, 20 и нешто години, 30 години, со мозочен удар или репетиторни, рецидивирачки, транзиторни и схемични атаки. Така. А дали ваквите интервенции може би се направени на помали деца, на помала возраст, или да, тоа само се прави кога е да, повозрасен пациент? Само кај повозрасни пациенти, затоа што најчесто ги чекаме дечињата, да некој пат спонтано се затвара овој ПФО, и обично дечињата немаат некои поголеми компликации. Кај нас во Филип II, со моето искуство, не сме имале пациент помлад од 16 години, колку што јас знам. Дали секое ПФО треба да се третира со интервенција или може да помине со некакви лекарства? Да, апсолутно не. Значи ПФО-то може да биде и тотално бенигна состојба, значи само една варијација која што не прави никаков проблем. И во тој случај, доколку има ПФО, значи јас имам многу пациенти кои што знам дека имаат ПФО, меѓутоа немаат доказ за никаква компликација се уште. Магнетот им е чист, немаат компликации на мозокот, немаат симптоматологија и нив ги пуштам со препорака за антитромбоцитна терапија, т.е. најчесто аспиринче од 100 мг да се земат, доживотно го земаат. Аспиринот, сем ако направи некој проблем или гастроинтестинални проблеми и така натаму, тогаш би ја разгледала потребата, меѓутоа да, си остануваат со терапија, апсолутно не е потребна никаква интервенција. Аспиринот се прима три пати дневно или во зависност од килажата? Еднаш дневно. Еднаш дневно од 100 мг се дозира аспиринот. Како изгледа следењето на и закрепнувањето од интервенцијата при ПФО? Да. Па обично убаво поминуваат пациентите, ви кажа. Значи, они после самата интервенција од страна на срцето спремни се да станат, да одат, да се извржуваат нормални задачи, значи не е никаков проблем. Меѓутоа, се боцка, нели, вена на ногата и заради тоа ги оставаме да преспијат една ноќ, бидејќи не треба да ја мрдаат ногата, нели, држиме стаза, за да не се створи хематом како компликација. После тоа утредента најнормално си одат пациентите дома, на нозе си одат. Првата контрола е за една недела. Обично препорачуваме првите три месеци да малку се воздржат од големи физички напори, од физичка активност голема од типот на, нели, скокање и така натаму. Сега под дома нормално си се движат, пациенти дури знаат и си се враќаат на работа, најнормално функционираат. Првите 3 до 6 месеци даваме двојна антитромбоцитна терапија, значи покрај аспиринот даваме уште еден лек клопидогрел, кои што имаат за цел да го епителизираат чадорчето, девајсот, бидејќи тоа сепак е страно тело во срцето, треба да
епителизира, значи има опасност да се створат тука тромби и така натаму, кои што можат понатаму да направат компликација. Заради тоа даваме двојна антитромбоцитна терапија. Во тек на интервенцијата, пред интервенцијата се дава една доза на антибиотска терапија како заштита, бидејќи сепак имаме некоја инвазива. И контролите се на една недела, понатаму се на еден месец, на 6 месеци ги гледаме и после тие 6 месеци ја прекинуваме антитромбоцитната терапија и пациентите се сметаат за комплетно излечени. Да. Знаеме често да го повториме тој транскраниален доплер после 6 до 12 месеци, чисто да видиме дали дефинитивно е затворено каналчето, дали нема веќе никаков шанс. И пациентите се сметаат како комплетни излекувани и ние им губиме трага од тука. Така. Да. Тоа значи дека нема после сите интервенции, после сите контроли, нема потреба да доаѓаат повторно конкретно за таа проблематика, не, се разбира. Нема потреба. Значи тоа е трајно решение, так, и толку. Токму така. Да. Така. Рековме дека возраста е, нели, најчесто се помлади пациенти. Дали имате сознание каква е состојбата во земјава, освен вашите пациенти, да, кои што, нели, вие, да, ги лекувате? Па добро, кај нас, јас немам искрено сознание дали на друго место се занимаваат со оваа проблематика, со ПФО по-конкретно во Македонија. Инаку состојбата е таа, генерално во светот се смета дека некаде околу 20-25% од популацијата имаат ПФО. Меѓутоа, нели, не сите треба да се интервентно затворат. Доколку има симптоматологија, тогаш се затвараат. Нашето искуство е тоа. Сега дури има и повеќе. Последно што правевме некои студии беа околу 80 на пациенти. Сега веќе се и повеќе. Так. Не сме имале, фала Богу, некои поголеми компликации. Ви спомнав едно хематомче. Пациентите се добри. Имаме добар успех од страната на тоа. Идејата на, нели, затварањето на ПФО-то е да превенираме повторно да не се случи мозачен удар или тија. Сите пациенти кои што сме ги затвориле каналчињата немале симптоматологија невролошка од овој тип, значи повторен мозачен удар или транзиторна атака, додека па пациентите кои што биле со мигрена, кои што сме ги затвориле, значајно имаат намалување на симптоматологијата. Најголем дел од нив скрос им исчезнуваат главоболките, додека одреден процент значајно им се намалуваат. Значи, ако било предходно секој втор ден силни главоболки, сега имаат еднаш на два месеци главоболка, која што е многу помала во интензитет и знаат лесно да поминат со апче за глава. Така. Додека се подготвував за вечерашната емисија, нормално да ја пролистам вашата веб страна, на која што најдов на информација во која што се вели дека во тек е студија за откривање и интервентно затворање на патент формален овале. Формален овале, да. Так. Да. Дали е таа студија изработена или се уште е во тек? Да, да, таа е студија што ви спомнав пред малце што ја работевме. Така. Завршена е таа студија, значи овие се резултатите. Сите пациенти кои што беа интервентно затворени немаат ова фолоапот, тоа е следењето на пациентите е некаде 2 до 3 години. Значи немале невролошка симптоматологија типот на мозочен удар, транзиторна атака, овие синкопи повторувачки, а пациентите кои што биле со мигрена има драстично намалување на симптомите. Не се сите со комплетно излекувана мигрена, апсолутно не може да гарантираме дека сите ќе бидат со излекувана, меѓутоа доколку сакаат, доколку се тие главоболки хендикепирачки, значи намалуваат квалитет на живот, терапијата не помага, вреди да се проба да се направи интервенција, затоа што резултатите се дие. Значи, пациентите многу подобро се чувствуваат, имаат подобар квалитет на живот. Така. И сосема за крај, кои се вашите препораки за сите пациенти кои што имаат ПФО? Па добро, пациентите сами нема ни да знаат дали имаат ПФО или не. Може би повеќе
препорака до пациентите, т.е. до гледачите на вашата телевизија, доколку почувствувале некој пат некој так. од овие симптоми, значи се случува млад со мозочен удар, да не е доиследен во таа насока мозочен удар и готово, меѓутоа, ако тоа се случило, сепак да се доиследи на невролог, да побара, може би да се упати на еден транскраниален доплер, кој што е релативно, кој што е безбеден и неинвазивна метода, да видиме дали случајно во позадината има ваква некоја состојба која што може да се реши со цел да се превенира или втор мозочен удар. Најчесто овие млади особи со мозочни удари им се повторуваат втор, трет, кои што можат и трагично да завршат. Значи, доколку има такво нешто, апелот е да се направи бар кој најмала мерка еден транскраниален доплер. Понатаму симптоматологија од типот на трнење, вкочување, проблем со говорот, невролошки испади и промени во мозокот, магнетна резонанца со промени и силни мигрени, хендикепирачки мигрени, вреди да направат транскраниален доплер, да видиме дали има ПФО. Доколку има ПФО, зависно од тоа колкаво е, како е, каква е состојбата, како е расположен пациентот, се договараме и одлучуваме дали тоа треба да се затвори или не. Така. Докторка Зафировска, јас ви благодарам што одвоивте време и бевте гостин во Живе и Здраво на К1 телевизија. Ви благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше денешното издание на емисијата Живе и Здраво. Со нова тема се гледаме за 7 дена.